Македонската кадетска репрезентација во борење викендов ќе настапи на Европското првенство во Фиренце, Италија. Во Италија отпатуваа Стефан Штериов до 45 килограми, Бесир Алили до 48 килограми, Ајд Салихаси до 51 килограм, Арсин Бекири до 85 килограми и Реџеп Хајдари до 90 килограми. Можеби најмногу треба да се очекува од Стефан Штериов и Бесир Алили, кој на последното Европско првенство беше втор, но и од Ајд Салихаси. Кадетите се подготвуваа во Благоевград со бугарската репрезентација. Пред две недели настапот на јуниорското Европско првенство во Шпанија ќе остане забележан само по една победа, која ја извојува штипјанецот Давид Мишев, што беше доволно за 12-то место во категоријата до 61 килограм во конкуренција на 20 борачи. Минатата година на Европското првенство за ученици во Гер, Унгарија, настапи и најталентираната македонска борачка Бојана Лазаревска ја извојува првата историска победа на европските првенства и стигна до репасажот. Таа минатата година и оваа забележува успеси на меѓународните турнири, а стана и балкански вице-шампион.